Pampersi go promovirajo video zapise za svojot nov single Draga Draga, kako najeva za vtorit studijski album nasloven Mind Games. Novi od videozapis беше премиерно прикажан на регионалниот канал MTV Adria, а песната е снимена во Ателие Студио. Па супер, да, и работно, и ние бевме цела банда собрани кај нас дома. Многу беше убаво, значи убо си помина настапот, убо си помина дружењето, цело време сме со софри и со луѓе, и со, да. со настап еден куп. И така, супер, раздвижено. Што си помисливте кога дојде токму полнок и кога секако дојде 2014 година? Па да имаме уште една успешна година, да имат сите луѓе на светот уште една успешна година, да нема војни, да има мир и такви работи. Тоа прво ми дек на мене. И... да, мис Америка, гарант. Или што ти си помислив? Јас што си помислив? Па убо кажа Данијел да ни е успешна годината, по-успешна и од 2013-та. Да имаме кој ќе настапи, дупло кој ќе може, а? Да ги положи си диспити на прво. Да, положени си, за тоа. Ама, ете, честитки, супер. Причината поради која ние денес тука се собравме е вашиот нова песна и нов спот секако. Ете да проговориме малку повеќе за истот. Да, значи се работи за спот за песната Драга Драга. Не случајно сме во овој амбиент, бидејќи тука се случи промоцијата за пријателите и новинарите на 30 декември во очи на новата година. Инаку на 6 јануари се случи MTV премиерата на наше исто така огромно задоволство. Цела недела бевме максимално форсирани на тој канал, бевме на покрај рубриката телевизискиот формат премиера, бевме и на 3 from 1 на MTV Hot и така натаму. Сега сме ставени моментално на топлистата домачица, па ќе видиме како ќе оди таа работа. Гласајте за нас. Така, тоа сакав да кажам, значи, драги наши гледачи, гласајте за нашите памперси. Да, бидејќи не е битно само за нас, битно е за градот и за државата и за културата општо во регионот. Така, ете како едни представници сепак сме од Македонија кои што одат на тој канал. И така, многу сме задоволни сега за сега како оди спотот, оди по сите наши медиуми, се разбира тире тука абсолютно, и по сите топлисти. Нашите гледачи имаа можност да го погледнат спотот, токму кажавте на нашиот канал, нели на Тера Телевизија, со која екипа е работен? Работен е со наши пријатели, морам да речам, Александар Јонаци Чацко и Димитар Атанасов беше, да не го заборам, Диме ке мистепа, Атанасов, кога грешам, не знам, Диме, јави се, бе, праче. Јас сум главушата. Ние си го викаме Диме, сега натаму не е битно. Тривија продукција. Тривија продукција, да, брифирајте, мислам, јас сега пропуштам нешто. Работен беше пред неколку месеци, се знае за песната Драга Драга и мислам дека е производ на заедничка волја, труд и мислам дека испадна многу добро. Ние веќе не знаеме ни што да судиме повеќе, пошто ни е прегледан стопати, монтиран, низ монтирањето гледан. И гледам дека има многу добри реакции, пример од MTV и останатите медиуми и мислиме дека завршивме на добра, успешна работа. Која е самата порака во спотот? Доста интересен е во секој случај. Да, па самата приказна, значи нема класична постава, видоја вашите гледачи, дека нема класична постава на свирење, на рок свирење или на некој пеење. Се е покажано со движењето, со цртежите, со самата акција во спотот, го следи текстот, ја следи музиката. Драга Трага е всушност тоа што уметниците го оставаат зад себе кога творат. Морам да го запрашам, Иле, како се снаоѓа со оглед на тоа што е член на два бендови? Супер ми е, онака, исполнет, во смисла на денот исполнет. За учење имам така малку боки испити сега. Не ли ги положи добро? Има. Али се стига, сега за сега е супер. Топ си, се стига и на свирки, и на... Окей, мислам, онака, супер. Кои си идните планови на Pampers? Па, значи, на самиот почеток на годинава, одма ќе најавиме дека ја обновуваме соработката со Горила продукција. Па така, што не очекуваат многу летни турнеи, но концерти, значи, најлето планираме да се фокусираме. Тоа ќе биде придружено и со промоцијата на албумот. Малку се одолжи физичкото издание, бидејќи имаме некои други најави за
MTV ни најавија дека ќе отвараат лейбел, па нешто може би со нив ќе се работуваме. Инаку имаме поддршка од тукашните институции. И така, ќе видиме како тоа ќе испадне. Во принцип, значи за блиска иднина, очекувајте многу концерти, албумот и па може ќе излезе и некој нов спот во меѓувреме. Тоа се доста убави планови и сигурно ќе излезе познавајќи ве некоја нова песна, некој нов спот. Колку ви значи тоа што имате голема поддршка сепак од MTV? Ми значи нас секогаш, уште првиот пат кога бевме, мислам беше еден, како да речам, едно од најголемите наши достигнувања. Ако не согласам, ние бевме први од Македонија? Па први, да, мислам дека ние бевме меѓу првите, да. Дани, мислам, беше тогаш кој период. Да, и така, Суперхикс. Тогаш ние бевме тие први артисти што се појави на MTV. Ова е веќе седми спот што ми оди на MTV. И сепак мислам дека кој што стака нека вели дека е достигнување. MTV е сепак нешто значајно и дострел на секој музичар. И сме презадоволни. И башка третман од теја што имаме пример за Трага Трага е доста, да речам, големо нешто, како да се изразам, не знам. Кој што Драга Трага веќе оди на премиера, оди 20 пати денот ја пуштаат на MTV. Одеше на сите можни рубрики, не даваја на Triple One. Сам, гледате, тоа го работат и светски артисти, сега затоа мислиме дека е голем дострел и сме доста сретни заради тоа. Видеозаписот веќе се наоѓа на топ листата Домачица. Нашиот состав на листата се наоѓа во друштво на некои од најпознатите музичари на просторот на поранешна Југославија, како Дисциплина Кичме, Бет Копи, Лака, Сев Дей Бейби, Хладно Пиво и многу други. На веб страницата на MTV може да се гласа за нашите памперси и за нивниот нов спот.